Минатата недела беше четврта по ред во која глобално расте бројот на позитивни од ковид-19, соопшти Светската здравствена организација на брифингот во Женева. Повторно почнува да расте и бројот на смртни случаи, откако претходно со недели се намалуваше. And after 10 weeks of declines, deaths are increasing again. We continue to hear reports from all regions of the world about hospitals reaching capacity. Брзо преносливата Делта варијанта, откриена во Индија во октомври минатата година, се шири глобално и досега е регистрирана во 104 држави во светот. Светската здравствена организација предупредува дека Делта сојот се очекува да биде доминантен во ширењето на коронавирусот во светот. Коронавирусот продолжува да се менува и станува сѐ попренослив, соопшти Гебрејезус. Бројот на потврдени случаи на ковид-19 во светот достигна 187 милиони, а над 4 милиони луѓе починале, покажуваат најновите резултати на Универзитетот Џон Хопкинс.